Во Мија интервју денеска разговараме со Пулексенија Јовановска, 12-кратна државна шампионка во карате и представничка на Македонија на Олимписките игри. Пулексенија, ти благодарам што прифати да бидеш дел од овој интервју. И благодарам на поканата, Анкела. Се радувам што сум тука. Вие бевте представничка на Северна Македонија на летните Олимписки игри во Токио. Какво е вашето искуство од таму? Јас на самиот почеток ви спомнала дека навистина се радувам што не само што Олимписките игри мене ми оставија белег како круна на целата моја кариера и на сите мои успеси. Воедно беше голема и силна тежината на мојот настап со тоа што во Македонија за прв пат доби шанса како карате спорт да биде со настап на Олимписки игри. Карате за прв пат доби шанса и јас бев единствената представничка таму што особено ме радува. Каков предизвик е за една жена да учествува на Олимписки игри? Огромен предизвик, бидејќи сепак се знае конкуренцијата, знаеме колку е тешко да се биде дел од Олимписките игри, знаеме колку е тешка не само конкуренцијата и самата желба на останатите земји да допрат до медал, да допрат до висок пласман, така да за себе сметам дека тоа беше сон кој што го остварив и сметам дека достојно ја представив нашата земја и ете, моето име остана запишано во 10-те најдобри каратистки во светот. Дали можеби имаше некој конкретен предизвик во делот на родова рамноправност, бидејќи гледаме дека и организаторите на Олимписките игри се трудат да ја доспеат еднаквоста да биде 50-50 и сме на чекор до тоа? Не сме на чекор, тоа мислам дека е оваа година во поброј на натпреварувачи веќе постигнат балансот на родова еднаквост помеѓу жени и мажи натпреварувачки. Меѓутоа, сметам дека се уште ни фали тој дел да имаме избројни на тренери, на раководни лица кои што ги водат тимовите. Така да, јас лично од моето искуство можам да зборувам дека бевме 20-80% жени кои што патувавме на Олимписките игри во Токио. И мене и тогаш и денес ме загрижува фактот што не се менува. Не одиме на некое подобро утро во тој дел, заради тоа што едноставно сметам дека се уште постои тоа табу и таа дупка во спортот дека мажите се подобри лидери, дека мажите подобро ги водат тие раководни функции. Еве, доколку навистина се доспее тој 50-процентуален однос на предстојните Олимписки игри, што ќе значи тоа за сите идни олимпики? Каква мотивација ќе им даде? Пак ќе спомнам мое лично искуство. Јас сметам дека поддршката, меѓусебната поддршка на жените, да се биде жена физиотерапевт, да се биде жена тренер, да се биде жена помошник, партнер во однос на подготовките во процесот, значи многу во соодност на исто како кај момците. Ако на момците им одговара и тренинг партнер од нивниот пол, исто и на девојките, за тренинг партнер секако подобро кога имаме женска особа од другата страна за тренинг, за подготовка, нели за последните тренинзи кои што се случуваат токму на во Олимпиското село или Олимпијадата. Сметам дека ќе се промени прво самата помисла и самодовербата кај девојките да се борат и да бидат посигурни во себе кога се веќе на таков голем настан, бидејќи самите Олимписки игри како настан носат голем притисок, тежина и една одговорност која што еве сум ја искусила и знам колкава е тежината кога стоиш таму и кога чекаваш да те гледа целата јавност и после целиот свет. Со каква родова рамноправност тргнуваме од тука, од домашната ситуација па на Олимписките игри? Па не тргнуваме за равноправна еднаквост и да не бидам сурова, сметам дека во Токио се постигна и се почувствува тоа како веќе почнуваме да се приближуваме со сами преку спортот, да бидеме еднакви со еднакви права и можности таму, но сепак ако ги гледаме фактите и ако погледнеме во очи на вистината, тогаш ќе знаеме од самиот старт ако олимписките стипендии за олимпиките се пониски, а за олимпиците се повисоки, тогаш знаеме дека на самиот старт ние сме поразени. Зошто станува збор за пониско и повисоко кога се истите спортови во прашање? Затоа што така се наметнати од самиот почеток
кога зборуваме и за ресурсите, и за можностите. Пробуваме да се промени тоа. Знам и имам информации дека многу организации работат на покренување, подигнување на свеста на тоа и колко е важно од самите и од ИОК и преку нашиот Олимписки комитет да дојдат до изедначување и на еднаков број на стипенди на мажи и жени и до иста до иста вредност на самите стипендии. Добро, спомнавте ресурси. Какви се тие кај нас на домашно ниво од аспект на каратето и колку има слух за олимпизмот во овој спорт? Тука ќе бидам сурово искрена и ќе кажам дека каратето до ден денес, како и за време на Олимписките игри, пред Олимписките игри, до ден денес не има објавено на својот сайт дека македонското карате имало представник на Олимписки игри, и ако беше тоа историја за каратето, до ден денес не се случи. И што би кажала повеќе или на што да се потпрам, што да се надевам. Значи, буквално гледаме дека луѓето на раководните функции во федерацијата не се може би освестени што значи Олимпијада и која е тежината, а во однос на поддршката сметам дека карате федерацијата ете може да слободно со на хартија да се види дека не добив никаква поддршка. А кога станува збор на Олимпискиот комитет, јас бев стипендист на Олимписка стипендија, која што нешто предкрат на Олимписките, пред да се случат Олимписките игри, а ја добив панично во мој раце. Како сега го аплицирате сето ваше искуство од каратето и конкретно од Олимписките игри? Да. Дефинитивно, Олимписките игри оставија белег за мене, како спортистка, огромна мотивација и се сериозно ми ги отворија видиците да работам на создавање на платформи каде што ќе ја покривам пред се свеста кај младите девојки колку е важно и значајно за нив да имаат каде да се покажат, каде да се слушнат, каде да бидат видени и слушнати, во исто време од каде ги црпат информациите, затоа што не можеме ние да држаме обуки за јакнување на девојките без информации. Тие девојки, ако сакаме да ги зајакнеме, ако сакаме утре тие девојки да го подигнат својот глас, мора да бидат подкофани со информации, со контакти, со комуникацијски вештини кои што подоцна ќе можат да одекнат, да го креат својот глас и со факти и аргументи да се спротивстават на системот кој што, ете, знаеме дека е лош. Знаеме дека е лош и за да може да направиме промена, треба да вложуваме во младите, во освестување, во тоа што значи Олимписки игри, што значи да си представник таму. Така да, за мене, пред се благодет што се освестувам во кое поле треба да вложувам и каде треба да ја насочам енергијата во она кое што го исцрпив јас како искуство од Олимписките игри. Ако не се лажам, веќе вложувате во вашиот КК Полексенија. Колку млади жарчиња има кои што некогаш може би ќе горат на Олимпискиот оган во вашиот клуб? Да. Клубот го работам со многу љубов и пред се ја научив основната дефиниција за спортот, дека спортот и во мое време, кога јас, моите родители ме пуштиле да тренирам спорт, без разлика дали е карате, дали е останен спорт, лекцијата научена, спортот се вежба од најмален возраст за здрав живот, за здраво тело и здрав дух. Шампиони, можеме да разговараме кога вистински државата ќе вложи во децата, во вистинските таленти, во оние деца кои што се спремни да станат шампиони. Не можеме да очекуваме од најрано возраст сега дека јас во клубот ќе издвојам дека некој ќе биде светски или европски шампион. Тоа е процес низ кој што растеме. Јас сум презадоволна затоа што во самиот старт од почетоците на клубот јас се вложувам пред се позитивна енергија, здрава платформа децата да научат што е почет, што е дисциплина, што е одговорност, што е организација, што е другарство. Подоцна можеме да зборуваме за професионален спорт. Доколку се изградат на здрави темели во здрави деца, тогаш можеме да очекуваме спортистки и спортисти. Во спротивно, изфаворизирани деца од најмала возраст наидуваме на сосема негативен ефект, односно нивно преврано откажување или презаситување од спортот. Која би била вашата порака до идните Олимпики? Да веруваат во себе, да веруваат во сонот, ако е дадена шанса да се бранат боите на нашата држава и ако се блиску до тоа да загризаат, бидејќи Олимписките игри се навистина сон на секој спортистка, а во исто време мене лично ми отворија многу врати на кои што денес работам, со многу контакти со кои што
соработувам многу видици и ете можам слободно да кажам дека мене олимпијадата ме промени, а сметам дека доколку сакат да го остварат сонот, исто само позитивна промена може да очекуваат од истата. Ти благодарам. Ти благодарам и тебе и благодарам што имаш на поканата.